Факт е дека функционирањето на организмот во тек на 24 часа се менува, па затоа, покажуваат истражувањата, не е сеедно кога се прават навидом вообичаени нешта. Всушност, секоја активност има свое време. Нема да верувате, ама истражувањата велат дека водењето љубов треба да е првото нешто што треба да се направи уште додека спиете или веднаш по будењето. Потоа, во 6 часот и 53 минути е најголем ризикот за срцев удар. Во 7 часот и 25 минути луѓето најчесто стануваат од спиење. Во 7 часот и 40 минути е најдобро време човек да се измери колку тежи. Во 8 часот човекот е најсреќен. Во 9 часот и 17 минути е најлошо време за пиење кафе. Во 10 часот човек најубаво изгледа. Во 11 часот се најголемите шанси за умирачка. Во 12 часот и 37 минути е време за дремка. Во 14 часот е идеално време за посета на забар. Во 15 часот и 13 минути е најдобро време за чистење на домот. 16 часот и 41 минута човек е најнедружелюбив и не ги импресионира луѓето околу себе. 17 часот и 44 минути најдобро време за вежбање. 18 часот и 25 минути најголеми шанси за забременување. 22 часот и 51 минута креативноста достигнува максимум. 12 часот и 28 минути по полноќ, во просек ова време луѓето се легнуваат. 4 часот и 36 минути наутро се раѓаат најголем број на бебињата во светот. Сите овие заклучоци се извлечени од Универзитетот Корнел Твитер, а анализи правеле истражувачи од Харвард, доктори од Лондон и други.